Денеска на пладне Социјалдемократскиот сојуз го отвори местниот штаб Центар, лоциран во комплексот Базар во Тетово. Местните штабови имаат за цел да бидат поблиску до народот и да ги информираат граѓаните во предизборниот период. Денеска сме во центарот на Тетово, место каде што треба сите збиднувања да бидат. На жалост, секојдневно кога врвиме по улиците низ Тетово, имаме на жалосна гледка. Сите продавачи, сите продавници, сите дуќани се излезени надвор. Луѓето немаат муштери, крпат крај со крај, не можат и основните потреби да ги задоволат. А што зборува тоа? Зборува за тоа дека стандардот е на толку ниско рамниште што луѓето не можат и основната егзистенција да се обезбедат, благодарение, пак ќе речам, на оваа ненародна власт. Мора тоа да го потенцираме, мораме сите наши пријатели, познаници и оние од спротивниот табор да ги извлечеме на 24 март, да излезат да го кажат својот збор за нас, за листата на Сојузот за иднината. Затоа што само тоа е вистинскиот пат и само на тој начин ќе излеземе ние од оваа состојба во која што не доведоа. Јас сум убеден дека некој пат човек ако греши треба му простиме, но не можеш да простиш на човек кој што свесно ги прави некои работи со намери. Значи, имаат они задни намери кои што ние им ги осознавме веќе. И најнезаинтересираниот граѓанин свати веќе дека не е случајно тоа. Така да нема прошка за нив, они го прават тоа со намера, лично се богатат на сметка на сите нас. И затоа и овој пат ве повикувам сите масовно да излеземе и да им застанеме на патот. Без страв, достоинство и да се зачуваме чест. Нашата работа што ние треба да ја завршиме како советничка група во општината ќе се состои во неколку сегменти кои ќе бидат фактички израз на желбите и интересите на граѓаните. Покрај иницијативите за што ќе следат од наша страна за развој на локалната заедница, имаме предвидено во нашата програмско предлог уште неколку работи. Значи, проактивен однос во донесување на деталните урбанистички планови. Гледаме дека Тетово стана хаос од градење, каде секое место, куќа или било кое парче земја се прават згради. Во тој домен, во тој сегмент ќе изразиме желба и активен однос да тие детални урбанистички планови се сменат. Ги поздравувам сите граѓани на општина Тетово и би сакал нивните желби и интереси да ги нотираат овде, слободно да доаѓаат, да ги презентираат нивните барања, бидејќи ние ќе бидеме тие што тие желби и барања ќе мора да ги спроведуваме во Советот на општина Тетово. Ќе обезбедиме конкурентност на сите правни субјекти на општина Тетово ради подобри услуги и подобра живеачка во општина Тетово за сите граѓани. СДСМ свои местни штабови отвори и во Блок 70, Пржава бавча, Поток и Ченто.